Ранко Манеловски, македонецот кој на стари години стана албанец. Може ли да ми прочитате нешто? Еве. Денеска имав коха и имав проблеми со читање. Еве, коха. И имам со читањето проблеми. Еве го, коха е проблем. Знам. Еве, помачате се малце, прочитете ни било што. Знам. Било што овде. Не треба албанец да се мачам, зашто знам на што ќе дојдеме. Многу не ме да пишувате и не знаете да читате на албански јазик. Се викате Бранко. Да. Децата сте и крстале Велјан, Бранкица, Влајко Бранкица и Драган. Yeah. Кој црни албанец сте вие?